Дечињата од петте клона на детската градинка Павлина Велјанова денеска реализираа низа активности по повод 5 јуни, Светскиот ден на животната средина. Со засадување на растителни култури во ботаничките градини на детската градинка Павлина Велјанова, цвеќиња и зимзелени дрвца, еколошки игри и екопарада. Активноста е дел од проектот Мојата околина, мојот дом, а има за цел дечињата да стекнат знаење за тоа од каде доаѓа храната и да формираат здрави навики за исхрана, но и свесност за значењето на здравата животна средина, изјави директорката Едита Миткова. Во сите објекти на нашата градинка што се во склоп на Павлина Велјанова имаме различни активности. Така да имаме во објект 1 и во објект 3 имаме засадување на зеленчуковата градина со сезонски зеленчук како што се пипер, патлиџани, потоа имаме краставички, тиквички, блитва, имаме го растението нане, и имаме засадување како донација од Нула отпад, зимзелени дрвци. Исто така имаме засадување и на цвеќиња, додека во другите објекти, во објект 4, во објект 2 имаме натпреварувачки игри, подвижни игри што се во склопот на овој проект. Имаме исто така и еколошка парада. Така што децата ќе бидат запознаени со сето она што треба да го направиме, да го научиме и да го применуваме за почиста околина. Овие активности се реализираат во соработка со локалната самоуправа на општина Кочани и Друштвото за управување со отпад Нула отпад. Светскиот ден на животната средина е глобален ден кој што се користи да се одбележи за да ги поттикне луѓето да се охрабрат и да преземат чекори за заштита на животната средина и нејзино унапредување. Се што правиме поединечно има влијание врз нашето обкружување и секој чекор поединечно заедно прави разлика. Токму по овој повод, Светскиот ден на животната средина, 5 јуни, сме тука во општина Кочани и во градинката Павлина Велјанова. Ние овој проект сега што го организираме е насловен како Мојата околина, мојот дом и е еден вид на продолжение на проектот кој што го реализиравме изминатиот месец токму на територијата на општина Кочани, кога се реализираше еколошка акција и едукација за селекција на опасниот отпад, електронскиот отпад и отпадните батерии и акумулатори. Имаше воспоставено систем за управување со отпадни батерии во сите градинки и училишта на територијата на општина Кочани, како и во сите поважни институции во општината. Токму овој проект денеска е еден вид продолжение на изминатата акција и кој што е по повод 5 јуни, Денот на животната средина. Дечињата од градинката во текот на летниот период ќе ги одгледуваат засадените култури и преку едукативни работилници ќе се запознаат со начинот на производството на здрава храна, истакнувањето здрави навики и грижа на животната средина.